Нашиот глас мора да се чуе, да не дозволиме градежната мафија да го узурпира јавниот простор и да го загрози нашето здравје, порачаа граѓаните и други граѓански иницијативи кои се одзваа на повикот на иницијативата Зелен Хуман град. Тие утрово до инспекцискиот совет доставија преставки против правосилното одобрение за градење висококатници кај Holiday Inn и подпишаната градежна дозвола од Општина Центар, со која започнува изградбата на една од трите висококатници на спорниот дуб С08. Не смееме да дозволиме ова да му се случи на градот. Не смееме да дозволиме вакви решенија спротивни на закон да бидат спроведени. Градот припаѓа на граѓаните, треба да биде чуено нашето мислење. Нашата веќе 4 годишна минимум борба, нели, во општината беше да, ако ништо друго, да се сочува, нели, тоа јадро на Holiday Inn. Меѓутоа, на вистина, наидовме само на препреки, на изговори, на едноставно неразбирање на значењето што значи тоа јадро да биде дел од јавниот простор, а не да биде раздавано. Представката до инспекцискиот совет се темели на стручните аргументи кои беа во елаборатите за суспензија на дупот кај Holiday Inn, доставени од Општина Центар до Министерството за транспорт и врски, за кои комисијата се изјасни дека не може да се постапи по нив, зашто не се барала суспензија на делови, туку на целиот дуп. Прекршен е членот 35, став 5 од Законот за урбанистичко планирање, со тоа што се дозволува да се применува детален урбанистички план кој е спротивен на генералниот урбанистички план. И самото тоа прекршување на Законот за урбанистичко планирање представува прекршување на Законот за градење, односно на неговиот член 3, каде што е потребно и необходно да се исполнат услови од сите останати прописи за градбата која се планира да се гради, нели, да биде во рамки на законите. Според иницијативата, излажани се граѓаните од Ново Мало дека ќе имаат бенефит од градењето висококатници кај Holiday Inn, зашто дополнително ќе им се загрози движењето и ќе имаат помалку свеж воздух и светлина. А понудата од општината, каде што се вели дека единственото решение е да се издигнат овие кули за да се реши проблемот на тие граѓани, воопшто не го прифаќаме, бидејќи комотно може да се изнајдат и други начини и решенија да се компензираат тие граѓани, да се релоцираат на други места или да им се помогне со сегашната инфраструктура. Од инспекцискиот совет рекоа дека во електронска форма и испечатени добиле 70 преставки и дека ќе постапат по нив во координација со инспекторатот за градежништво и урбанизам и инспекторатот за локална самоуправа, а потоа ќе ја информираат јавноста. Од Зелен Хуман град најавија иницијатива до Уставниот суд, доколку надлежните инспекторати не го сторат тоа.